Попладне во Кривогашта ни пристигна 36-те конјаници, учесници на 38-миот поред и Линденски марш. Оваа општина е нивната предпоследна станица, пред да се искачат во Крушево на Мечкин камен. Конјаниците тука беа пречекани од жителите на Кривогаштани и градоначалникот Тони Затковски. Учесниците на маршот дотука патувале 4 дена и вела дека се горди што се дел од еден ваков настан, кој што ја чува нашата историја и традиција. Да, јас сум веќе шести пат. Меѓутоа сакам да кажам, од целото патешествие, Кривогаштани ни е кратко, ама најсладко пред конечното пристигнување на Крушево. Како поминавте по патот? Одлично, нема што да кажам, со песни, со ора, со пречеци, во сите места каде што пристигнавме, поминавме најтопло пречекани, така и овде. Овде ни е веќе трета година поред каде што навистина сме пречекани, не знам, немам зборови. Какво е чувството да се биде учесник на еден ваков и линденски марш? Величествено. Нема зборови да се опише, треба се доживе. По кој пат учествувате? Петти пат. Поред. Веќе искусен конјаник. Најмалку што може да направиме за нашите дејци е да одиме да се поклониме на Мечкин камен. На нивната само жртва. Тие животот го дале за оваа независна Македонија што ние сме благословени да ја живееме. Значи ние имаме среќа. Тоа што тие не го доживеа, тоа што го бара, ние го доживеа. Новиве генерации. Инаку општина Кривогаштани веќе четврта година поред е домаќин на конјаницата. Да се биде учесник во едно вакво големо патриотско не знам како да ден дело, да се посета толку многу места со коњи, да се оди до Крушево, тоа е голема чест најпрво. Како бевте примени од населението попатно? Па попатно најпрво имавме голем пречек во општина Велес, потоа голем народен собир во Тео. Еве денеска сме тука во Кривогаштани, утре учествуваме на парадата во Крушево, потоа на Мечкин камен на 2 август. И ми представува посебно задоволство како градоначалник што можам секоја година да ги достојам овие млади момци кои што решиле еве од Горно Лисиче до Крушево да доаѓаат повеќе денови, вклучително во сите ситуации кои што се на терен. Посакувам и во иднина и долги години да се одржуваат вакви маршови и линденски маршови со цел да се потекне историјата на Република Македонија и едноставно да знаеме која е нашата историја, која е Република Македонија и од каде доаѓаме. Учесниците во линденскиот марш пред тргнувањето за Крушево имаа ручек во црквата Свети Димитрија во Кривогаштани, веднаш под давот, кој според некои пресметки е стар околу 600 години. Учесниците на линденскиот марш од тука од Кривогаштани заминуваат за Крушево, каде што треба да бидат околу 19 часот, а утре и други ден тие ќе бидат дел од честувањата за празникот 2 август Илинден.